За само 4 дена двојно е зголемен бројот на лицата со хепатитот типот А или жолтица, кои се примени на лекување во клиничката болница во Штип. Во моментот таму се лекуваат вкупно 22 заболени, а лекарите велат дека можно е да има и други лица со симптоми на болеста, но засега тие не се јавиле да побараат медицинска помош. Меѓу хоспитализираните нема пациенти од Кочани, а од кочанските здравствени институции пак немаат информации дали некој се јавил со проблеми кои упатуваат на присуство на вирусот на хепатит А. Утврдено е дека нема ниту меѓусебна поврзаност меѓу примените пациенти во Штипската болница, а причините за појавата на болеста се уште се испитуваат. Таму кај што се хлорира водата, не може да има жива нити бактерија, нити вирус. Значи водата е исклучена како причинител. Мега тоа, по мене се работи за поради употребата, користењето, конзумација на овошје, зеленчук. Ако тие не се добро исперат, тука е и проблема за пренесување на хепатитот. Мега тоа може и контакти, мада ние немаме заболени со контакти. Значи да имаме 2, 3, 4 лица од исти извор. Фактот што за десетина дена ќе започне новата учебна година, дополнително остава простор за следење на состојбата и превентивно действување. Потребно е да се изврши дезинфекција на училиштата пред да се почне школската година и да се одржува континуирано хигиена. Во санитарните чворови да има протечна вода, да има сапун и да има лице кој ќе го контролира тоа дали учениците си ги перат раците после користење на санитарен чвор. Редовна контрол, дезинфекција на патосот, на клупите, на кваките на вратите и често проветрување на просториите. Со оглед што се уште се работи за релативно мал број заболени од жолтица кои се лекуваат во болнички услови, според лекарите нема индиции оти е можна појава на епидемија. Споредбата на бројот на заболените во однос на минатите години не одстапувал драстично од просекот, иако и понатаму внимателно ќе се следи состојбата на терен.